Шо кенев е тој од 125.000 евра, ќе молам да ми објасни некој, и одвај чекам да го видиме, да го пуштиме во употреба и да се пофалиме дека во Битола имаме рекордно скап кенев во основно училиште. Она што се фасциниравме на комисија овде сите, една од точките во развојната програма, која што ја гласавме сега само пред неколку дена, повторно ја носиме на разгледување, една од точките која што ми остави впечаток е вецињата или тоалетите во основното училиште Коле Канински. Малце беа 120.000 евра или 7 милиони денари, и сега имаме измена во развојната програма, уште 200.000 денари плюс додаваме за изградба на кенев во Коле Канински. Шо кенев е тој од 125.000 евра, ќе молам да ми објасни некој, и одвај чекам да го видиме, да го пуштиме во употреба и да се пофалиме дека во Битола имаме рекордно скап кенев во основно училиште. Не можам да се доначудам, тендерот паѓал, ни кажа од службите, неколку пати и конечно била постигната цена, ама 7 милиони денари биле малце и сега правиме измени во развојната програма за уште 200.000 денари за да го направиме кенев. Браво, фала.